ќе биде тоа 9 метри, фрлање за Ванчо Димовски, не, за Атман, тука некаде на 11, 12 метри, Атман за Филип Миркуловски, на Омче Мојсовски, како ја прифати само оваа топка со врвот на прстите, ја залепи, што велат ракометарите, но и прими удар, дали од Абутовиќ или пак од Брумен. Што се случи сега со Наумче Мојсовски, она што најмалку го посакуваме се несакани повреди. Абутовиќ одново, мислам, иако се интервенира на коленото, веројатно откако беше отурнат, непријатно се приземи и доскокна Наумче Мојсовски, настрада тука и бутниот мускул. Само да не станува збор за посериозна повреда, она што најмалку е потребно. И сега одново малку таму немир во публиката, не знам дали некој мисли дека се обидува Наумче Мојсовски да симулира, а погоден е Дибиров со нешто во главата, еве го сега Дибиров со крв на главата и нему му се окажува лекарска помош. Е, во еден фер и коректен натпревар, Југо, кога рековме дека играчите се обидуваат многу коректно да се однесуваат на теренот, а сосема непотребно доаѓа до една ваква ситуација. Не знам зошто гнев кон Наумче Мојсовски, мислам дека имаше тука контакт. Еве таа ситуација уште еднаш. Беше оттурнат, но не забележав дека има и контакт со бутниот мускул на десната нога или пак станува збор за коленото и во тој момент револт кај публиката, долетаа веројатно предмети на теренот, а еве, завршува онаму каде што веројатно не беше намената таа паричка или некој тврд предмет во главата на Дибиров. А Неверојатно. Наумче Мојсовски е изнесен на раце од своите соиграчи. Болката, изразот на неговото лице навестува дека може да станува збор за посериозна повреда, она што е најмалку потребно, имајќи предвид дека в сабота е собирот на македонската репрезентација, стартуваат подготовките за Европското првенство во Данска, каде што одиме со големи амбиции, моментот кога Дибиров е погоден.